Откако владата овој месец го намали прагот за плакање во готово од 15.000 на 2.000 евра, бизнисмените од Стопанската комора на Северозападна Македонија се побуниа. Велат забраната е многу рестриктивна и ќе го отежни бизнисот. Бараат плаќањето во кеш да биде дозволено на поголеми суми, а како пример ја наведува Европската унија, каде прагот е 10.000 евра. Ова примена на законот ќе отежни работата на бизнисот, бидејќи ќе го направи споро движењето на пари и стоки, ќе го зголеми оперативните трошоци на бизнисот и ќе ги спречи граѓаните да трошат во момент за одреден производ или услуга. Бизнисмените велат дека проблематично во законот е и тоа што со него прередувачите на игри на среќа не се ограничени на 2000 евра, а токму таму има потенцијална опасност за пирење пари. Но од Министерството за финансии тврдат дека тие ќе бидат под засилени мерки за контрола. Под засилен надзор ќе бидат и политичарите во земјава, кои пред 2-3 години беа избришани од законот. Во 2014 година е направен претходниот закон и истиот теменуван неколку пати. Со промените, носителите на јавни функции од Република Македонија се избришани од групата субјекти спрема кои се превземаат засилени мерки на анализа. Сега се проширува обсегот и под засилени мерки ќе бидат и носителите на јавни функции во земјава. Досега беа само јавните функционери од други држави. Од јануари следната година во готовина ќе се плаќа до 1000 евра, а од јуни износот ќе се намали на само 500. Оваа забрана важи за плаќањата кои ги прават и физичките, но и за правните лица. Плаќањето преку банка треба да ја намали сивата економија во земјава.